Модри сливи во пијаничко има како никогаш досега, но нема кој да ги откупи. Најмалку 14.000 тони од најмасовно одгледуваното овошје во пијанецот скапуваат во овоштарниците, а ниту еден откупувач не дошол да побара и да купи ниту една модра слива. Сливата требаше ише пред 5 дена најмалку да почне да се бере и сега по секоја бакче веќе почнато долека да има капната слива. За 3-4 дена пола ќе биде на земјата, пола на дрвото и после таму и 3-4 дена и ќе биде слива да заувречи. Дали ќе има некој да купи и да има да купи, не може да се повакса тоа. Тоа е големи количини. Ова во неизвестно става огромен број на семејства на кои одгледувањето модра слива им е основна екзистенција. Јас дека имам околу 15 хектара. За тие 15 хектара најмалку имам уложено до сега што сум ја производил оваа година 13.000 евра. И ако ми остане на нивата како ја од другата година ќе почнам. Нема како да почнам, ние не сме да имаме таму по банките тргнени пари па да вадим да финансираме другата година. Едноставно нема со што да почнеме другата година да работиме. А сливата бара џубриво. Џубривото знаете дека ланската година поскапе 100%. Нафтата колку? 70-80%, не знам, препаратите 50%. А ланската година владата баш на производителите на слива и на вишна субвенциите ги намали со 25%. Ситуацијата со откупот на модрата слива во пијанец е идентична како во 2018 година, кога 15.000 тони овошен род никој не сакаше да го земе. Тогаш државата понуди по 3 денари дополнителни субвенции за откупувачите, се со цел да се собере родот. Во моментов, слаб откуп на модра слива има само во родовишкиот дел, каде килограм се откупува по цена од 6 до 7 денари, а за овошки од екстра класа се плаќаат едвам 12 денари. Како илустрација, во 2015 година сливата се продавала по 25 денари за килограм. Против производителите е и ситуацијата со недостиг на преработувачки капацитети, поради што вредноста на модрата слива, која може да има повеќе кратна примена, постојано паѓа. Спас за проблемот сливарите утре ќе бараат преку протест на регионалниот пат Делчево-Берово.